денеска го повикуваме министерот за информатичко општество, кој е дел и беше дел од тој преговарачки тим, доколку на вистина се стремат за нова методологија, за реформи во администрацијата, за нов закон за плати за административните работници, нека повели, ние сме пред неговото министерство, нека ни го покаже, нека ни го достави, доколку на вистина има искрени намери, не се купува време. Доколку не, жешкото столце работничко го чека, денеска е министер, утре ќе стане обичен работник како нас. Затоа уште еднаш ќе апелирам и до сите, и од централната власт, и од локалната власт, да излезат, да им ги зголемат платите на сите работници. Ние го слушаме гласот на работникот и работникот вели 2860 денара до 1.7. 1.7 е за 2 дена, нека ја мислат што прават, имаат време уште 2 дена, за потоа она што го збориме, 18,4% од септември со во законска форма, во законот за минимална плата. Нека израчуна што значи тоа, колку пари ќе ги кошта плюс, знаејќи дека не сака да ги дадат и овие 30 милиона кои во моментот ги бараме со ребалансот на буџет.